Кој е овој Владимир Сурков? Тој беше најбитен советник, личен советник, најзначаен советник на Па, на тој е у склопу, па да, он је био саветник Путина, а сад нема функцију, затоа што је Путин сменјен, па је сменјен и он. Нема Значи, целата структура на Путин ко кула од карти се Па да, он је само остао као фигура, али власт није више његова, него војна. Значи, масони, у ствари, руски масони, теозофи, то је та езотерија. Езотерија војске, ГРУ-а. Значи, мислите дека масоните сега го направија тоа во Русија, таа масонска линија? Масонска линија је светска. Војна, да, војна је светска, а руска је национална. На пример, шкотскиот ред во Америка стоеше зад изборот на Доналд Трамп. Кај што се во најголем дел овие генерали, адмирали, војниот крем во Америка. Да. И се велите дека војската ја презема власта и во Русија, значи дека двете војни крила доминации сега се на власт во едната поголема и втората помала суперсила. Па да, јер, мислим, Русију и Америку треба посматрати заедно, као једну структуру са најдубљом државом. Дубока држава у Америци, то су милијардери, богати људи. А у Русији дубока држава, то је КГБ. Али најдубља држава у Америци је војска, а то је и у Русији. И та најдубља држава, америчка и руска, то је једна структура још од 19. века. Видете, кога веќе за војската говориме, Турција купи С-400. И купи С-400 ракетите, иако е членка на НАТО. А после купување на тие С-400 ракетни системи се случуваат мали конфликти во Идлиб, во Сирија и така натаму, помеѓу руската војска и помеѓу турската војска. Да. И имаат ли Ердоган и Путин сега контрола врз војската и што де факто се случува во тие односи, да речеме, Русија, Турција? И рускиот авион кој беше соборен, Ердоган рече дека тој немал контрола врз целата таа операција. Што де факто сега се случува за сцената? Па Египат и Сирија, ту су најјачи копти. Копти, то су православни хришћани, значи они који су прешли из староегипатске вере, стари Египћани који су прешли у хришћанство. И они су доста независни. Ту је проблем. Тако да Турска и Русија заедно, прво Америка и Русија, па онда ИСИС, ту се Енглези укључују, против Сирије и, видећете, против Египта, јер они хоће да заузму, у ствари, ту најдубљу египатско-сириску државу, а то је копти, то је копта хришћанска, али староегипатска. Бутрос Бутрос Гали беше копт. Он је био копт, да. Македонија, Република Македонија имаше проблем со Бутрос Бутрос Гали, бидејќи беше генерален секретар на Обединетите нации, таа 93-та година, 92-та година, кога Македонија сака да стани полноправна членка на Обединетите нации. Да, да, он је био копт,